Може све, Сад спекувам, сад спекувам, ај кажи ме шта е. Ох, то да кажи. Кажи ме. Кажи, ја би да јебем, оно е мојто. А? Ама она ми не, а она ми не дава. Дана ме заебава тука, што сам дрва приготвил, дека това, че ми ги узна анджел. Преора, ти, Ниче, бринимо клаѓано од тебе, ќе водимо рацун да га нема велко. Ја. Ама она ти не дава пичку, еби. Мака не дава, мали пички, не су важни пички. Што? Важно ја да имам куде да отидем, да, онака ја би умрел, ја би починапте. Е, бај. О, ја ти кажем, а ја немам при кога. Браќа, браќата се напија, тија, и тија се пија, па ти... Па ти ју кажеш, шири ноѓе да дојам да се згремо. Ама, джабе, ка не дава, не дава. Ја ти кажувам, а са ти... И Миќа... Па што, мене би дала? И па нека ти даде, ајде, ја... Пите ќу, кажувај, вечера си ја питам. Ај, тебе би дала? Нема ми даде, мене... Што да ти не даде? Па шугал веќе да ге бе? Ама не дава, стисне, каже, ќе те бие ми год. Почне.